Нито две просечни плати не се доволни да се преживее месецот, а камо ли една, велат граѓаните. За минималец не станува ниту збор. Кога синдикалната минимална кошница изнесува 47.000 денари, а со неа само се преживува. За 4 члено семејство без 50.000 месецот, тешко дека може да го помине. Ова што ја има сега, катастрофа. И срам, и понижувачки. И 1200 евро. Ја овде за 5 дена 5000 лути. И да не праш куќа ништо, само трошок. Гледам само сиромаштија овде, друго ништо. Што имаме плативе, што немаме не плативе. За едно 4 члена семејство спрема мене за да се задоволе сите потреби, најмалку 3000 евра, нека 65000 денари таму за да може да се плати и од комунални давачки што се за храна, за облека, па не се доволни, да. Со оглед на животните трошоци што за секој ден галопираат со големена инфлација, просечна плата во Македонија мислам дека не е доволна за да ги покрие сите трошоци на едно 4 члена семејство. Статистиката ја потврдува загриженоста кај граѓаните. Речи се и да нема ставка каде што не е регистриран пораст на трошоците, почнувајќи од прехранбените производи. Годишната инфлација според Државниот завод за статистика е 16%. Лебот и житата заеднички постигнале раст на цена од 36,5% во јули годинава во однос на истиот месец лани. Цената на сирењето и урдата скокнала за 4,5%, на млекото за 3,6%, свежото и разладеното овошје за 2,9%, виното за 2,5% и месото за 1,8%. Во јули во однос на јуни регистриране и пораст на цените кај воздухопловниот патнички транспорт за 36,5%, туристичките аранжмани за 11,3%, електричната енергија за 9,9%, поправката на апаратите за домакинствата за 8,8% и услугите за сместување за 5,9%. Според Сојузот на синдикати на Македонија, пак бројките се уште пострашни. Тие сметаат дека инфлацијата е поголема и од 20%, а минималните животни трошоци во јули изнесуваат и над 47.000 денари. Народната банка измери инфлација од 10,9%, а основната каматна стапка останува 2,5%. Динамиката на инфлацијата и натаму главно е одраз на фактори на страната на понудата, односно на порастот на увозните цени на храната и енергијата, вклучително и на домашната цена на електричната енергија, која е под влијание на случувањето во глобалниот пазар на енергија. Сепак, месечната промена на потрошувачките цени покажува одредено забавување, а голем дел од месечниот раст се должи на донесената одлука за промени во регулираната цена на електричната енергија. Воедно, годишната динамика на базичната инфлација останува стабилна. Македонија урива рекорди поради катастрофалното справување со економската криза. Македонија е меѓу земите со најголема инфлација во Европа. Големиот процент на инфлација го јади и така кревкиот животен стандард на граѓаните, реагираат од ВМРО ДПМН. Неуспешното справување со инфлацијата од страна на владата на СДСМ и ДУИ и од страна на Народната банка не искачи веќе подолг временски период на врвот на листата во Европа според висината на стапката на инфлација, обвинува опозицијата.